Уплашена од загубената доверба кај граѓаните, ВМРО-ДПМН е врши силен притисок врз вработените во прилепските училишта. Особено врз наставниците кои го напуштиле СОНК. Класните раководители се под директни закани дека ќе им се укине додатокот за одделенско раководство од околу 1000 денари, ако го напуштат синдикатот, на чие чело стои Јаким Неделков. Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Прилеп нуди бесплатна правна помош на секој наставник кој е или ќе биде незаконски оштетен со кратење на овој додаток за класно раководство. Заканите се вршат врз база на колективниот договор помеѓу СОНК и Министерството за образование, што е спротивно на закон за работни односи. Според закон, директорот кој врши ваква закана и него исплати додатокот за одделенско раководење, сноси кривична одговорност со парична казна и со казна затвор до една година. Доколку не се исплати овој додаток, наставникот има право на тужба. Еве слики од регионалниот председател на СОНК од Прилеп Златко Думбаловски на партиски средби на ВМРО-ДПМН. Од тука природно произлегува прашањето. Во кое својство председателот на регионалната канцеларија на СОНК Златко Думбаловски ги штити интересите на наставниците? Како председател на регионална канцеларија на СОНК или како член и активиста на владеачката ДПМНЕ?